годинешната летна туристичка сезона, согласно првичните проценки кои се направени и покрај влијанијата на политичката криза и воздржаноста на граѓаните како резултат на неизвестноста, се очекува да биде успешна со стабилизација на пазарот. Порачуваме граѓаните да патуваат со етаблирани туристички агенции, добро да се разгледаат аранжманите, два пати да се разгледаат аранжманите пред да се купат, за да не се наведат во ситуација кога се изманипулирани и не ги добили услугите кои претходно им беле ветени. Правиме напори поради долгогодишната соработка и долгите години постоење на нашиот пазар да ги балансираме понудите така да во однос на минатите години цените се повисоки, но на вистина минимално. Се трудиме со повеќе агенции од регионот да направиме заеднички групни патувања на определени датуми за наредниот период. Значи за 2018 веќе се поставени датумите за ваквиот тип на патување.